ВМРО ДПМН во денешното соопштение посочува дека јасно ја соопштило својата позиција уште пред да влезе во преговори за формирање на идната владина коалиција и дека таа гласела влада да, но не по секоја цена. ВМРО ДПМН одби да разговара под уцена за прифаќање на платформата изготвена и подпишена во Тирана, чија крајна цел е редефинирање на Република Македонија и незино трансформирање од мултиетничка во бинационална држава, истакнуваат од партијата. Остануваат на ставот дека решение за ситуацијата се или нови избори, или заев и СДСМ да се откажат од албанската платформа, а ВМРО да помане со своите пратеници да го подржат да формира влада. Оттаму сметаат дека СДСМ е уценет само заради тоа што изгубил на изборите, не ја добил подршката на граѓаните и не освоил мнозинство гласови за да формира влада и дека е доведен до дзит поради како што велат патолошката желба на Заев да биде премиер по секоја цена. Затоа СДСМ прифаќа и гледа позитивно на платформата од Тирана. Затоа СДСМ се согласува на официализирање на албанскиот јазик и воведување на двојазичност на цела територија. Затоа СДСМ се согласува на менување на банкнотите и униформите. Целата јавност деновиве беше сведок дека СДСМ ги прифател и останатите сегменти од платформата, кои подразбираат носење на резолуција за прогласување на геноцид врз албанците, се вели во денешното соопштение од ВМРО ДПМН. Да Сите овие одстапки на СДСМ сметаат од ВМРО до не се исклучително опасни по еднината на Република Македонија и дека цената на уцените на крај нема да ја плати само Заев и СДСМ туку Република Македонија. Излези од оваа состојба во која е доведена во прашање еднината на земјата има два. Првиот е одржување на брзи вонредни избори, Заев смета дека рейтингот на СДСМ пораснал со прифаќањето на платформата и заради тоа го повикуваме да подржи нови избори и да излезе пред граѓаните за да ја побара нивната подршка. Вториот излез е јавно да се откаже од от платформата која досега ја поздравуваше и на која гледаше афирмативно. ВМРО да пама не го повикува СДСМ да ја отфрли платформата и да го послуша мислењето на граѓаните. Доколку СДСМ одстапи од от политиката која е спротивна на државните и национални интереси, Тогаш ВМРО ДПМН со своите 51 пратеник ке ги подржи да формираат влада. Стои во денешното сообщение од ВМРО ДПМН.